СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ денес повторно се објаснуваа кој е виновникот што Македонија е сѐ подалеку од Европската Унија, за разлика од Албанија, која веќе ги започна преговорите. Во изминатите 110 дена не видовме никаков оптимизам за државата, туку песимизам. За само 110 дена со новата влада на ДПМНЕ, толку сме назад што не тргнаа од патот кон Европската Унија. Не сме веќе заедно ниту со Албанија, истакна пратеничката на СДСМ Јована Тренчевска. Криминалната коалиција на СДС-ДУИ, наместо како што ветуваа почеток на преговори со Европската Унија, не дистанцираа од неа. Граѓаните препознаа дека зад памфлетите се кријат манипулации за да можат да крадат. Затоа СДС беше казнета на последните избори. Пораз кој станува сѐ поголем, особено ако се погледнат последните анкети, каде имаат тенденција на дополнително паѓање. Откако направија сѐ да не понижат како народ, сега СДС вели дека поради ВМРО-ДПМНЕ сме биле изолирани.